покрај другите активности, имаме и месец на борба против ракот на дојката. Денеска во Здружението на пензионери по тој повод се организира бесплатни прегледи. Тие траат во текот на целата година, меѓутоа овој месец е специфичен, одреден за таква намена и ние сме спремни во рамките на амбулантата да ги примиме сите пензионерки кои што имаат интерес за да дојдат на преглед, за да на време евентуално се открие она што не треба да го имам. За нас, пензионерите, е малку полесно, пошто ако идемо со термини, многу тешко да добиемо термини за преглед у болница, пошто тие термини се многу долги и чекање. Овдека се вршат прегледи бесплатно. Нашата популација во Тетово не е запозната со овие чекори што ги земамо за здравството, за вниманието што треба да има жената, мислим, во годините како што сме ние, туку со вакви настани и со вакви, мислим, телевизиски преноси, ние ќе дознаат, мислим, нашата популација и, мислим, Тетово и околинава, дека во Здружението на пензионерите се организираат вакви настани. Од досегашниот одзив на пензионерките, уствари, ова е амбуланта од отворен тип, е задоволителна, но сметам дека треба да биде уште поголем интересот за да се опфатат поголем број на пациентки. Може секој да се јави овој месец, без разлика дали се пензионери или не пензионери, ќе биде прегледан и ќе повторам, прегледите се вршат вторник, четврток и петок од 10 сатот, па додека има пациенти. Зошто треба да дојдат на прегледи? Зошто е важна превентивата од оваа болест? Превентивата и прегледите за оваа болест се состои во тоа што болеста е асимптоматска, значи не покажува некои знаци за кои треба да се јави пациентката на доктор. И први симптоми секој ќе дојде на преглед се откриваат. Затоа и со тие стресови немам ништо, а овде се открива лошата болест. Затоа се овие превентивни или скрининг прегледи бесплатни, за да се спречи или на време открие таа болест.